На програмата на Канал 5 е почетокот на долго очекуваното шоу кое за прв пат се одржува во Скопје, а токму нашата телевизија е заслужна за неговата популярност. Затоа како течат подготовките разговараме со Ване Марковски. Ване, добар ден. Сите учесници веќе пристигнаа, но и членовите на жирито. Разговараше ли со македонските представници? Така, Љубица, добар ти ден. Еве те поздравувам од пред спортскиот центар Борис Трајковски. Разговаравме со сите луѓе кои што на некој начин имаат удел и се инволвирани во овој проект. Меѓутоа, веднаш во овие вести на старт, сакам да му посакам добре дојде на човекот кој што веруваше во македонската публика и веруваше дека токму оваа година, ако во Скопје се случи финалето, навистина ќе биде голем спектакл. Господине Саша Попович, добре ни дојдовте во Скопје повторно. Добар ден. Како сте вие, кажете ми? Супер. Кад е овако една... дивно, едно вече, диван дан, финале, супер финале Звезда Гранда, заиста сви се осеќамо фантастично и едва чекамо да почне ово такмичење вечера, зато што добит ќемо по девети пут нову Звезда Гранда. Се исполнија ли барем до сега вашите очекувања и предведувања за Скопје? Морам да кажем да ова година била фантастична и да смо добили извънредни кандидати, како из Македония, така и Сърбия, из Босна. И мислим да, че вечера с Македония да ужива не само Македония, него цел свет нас гледа овде из ове велике арене Борис Трајковски. Мислим да ќе бити невероватно и да ќе бити едно од најбољих финала Звезде Гранда. И наравно позивамо и ове гледаоци кои уште евентуално не се стигли да купе карте, уште нешто мало е остало, така да дојдете и да присуствувате овде у спортском центру Борис Трајковски, тоа е стварно доживлеј каков се не пропушта. Пробата заврши, бината е спектакуларна, девојките се фенираат, се шминкаат, затоа имаме само момци на гости во овие вести. Така е, ево имамо 4 момка овде, третина финалиста. Ту нам е Филип, ту нам е Харун, ту нам е Ален, ево га и Харис овде. Према томе, они ќе водити велику битку заедно и са оних осталих 8 кандидата. Али, видет ќемо, Македонија, држите се, гласајте, али верујте ми да ови кандидати из Босне су и Херцеговине су заиста фантастични. Ту ќе бити велики обрачун. Наравно, ту е и Србија, која има и највише фактички жителја и највише могуќности да гласа, али видет ќемо. Македонија е заиста опасна, али морам да кажем, Босна, Србија, бит ќе велики обрачун вечерас Србије, Македонија и Босне. Да, дефинитивно тоа ќе биде така. Ќе има трка помеѓу кандидатите до последен момент. Харис, така е? Добар ден. Сакаше да каже нешто на македонски. Дали научил нешто или? Ништо, сакаш да ти помогнеме? Ја ќе само да кажам добра вечер Македонија, добра вечер сви добри луѓи. Ја се надам да ќе уживати, ели, уз нас, уз моји колеги и мене, ми ќемо дати све од себе да им улепшам ову ноќ. И слажим се со директором, ово е сигурно најјача сезона од кога постоје Звезда Гранда и бит ќе прави обрачун, јел? Еве на македонски може да кажеш, многу ми се допаѓа Скопје. Македонија и Скопје... Многу ми се допаѓа Скопје, еве така кажи. Многу ми се допаѓа Скопје. Ето така, гледаш? Тука ни Ален со македонското знаме. Чекайте. Ален, добро и не дојде во вести. Добро најдов, голем поздрав до тебе, голем поздрав до господина Саша Попович и до сите гледачи на Канал 5 Телевизија. Подготвен со цела армија. Така! Сега благодарност до навијачите, значи до сите луѓе кои до сега ме поддржува и кои се со мене и се надавам дека ќе гласат вечерва за мене. Ако гласат, ќе ми го исполнат мојот сон. Така. Уште еден босанец имаме тука, кој што навистина е опасно за тебе и за Филип, и за останатите кандидати. Харун, добре ни дојде на Дневникот на Канал 5. Добар дан, велики поздрав за све гледаоци Канала 5. Возбуден пред големото финале во 20 часот? Па ја би на самом почетку желео да позовем сви они кои нису планирали и кои нису стигли да купе карти, још има карата, као што каже наш директор Попович, и да дојду да уживамо сви, да се забавимо и да победи најболи. Еве ни го и Филип Македонски. Филип, добре ни дојде и ти во Дневникот на Канал 5. Пробата помина. Так. Подготвен за големото финале. Подготвен. Поздрав до сите гледачи на Канал 5. Ги повикувам сите кои не купиле карти, како што кажа Харун, да дојдат денеска во салата Борис Трајковски. Видно сум, значи, возбуден пред финалево. Имам трема, али позитивна трема, али се надевам дека кога ќе застанам на сцената ќе исчезне и таа трема и ќе покажам што знам. Так.
Ние од 20 часот се гледаме, момци, со сите вас ќе правиме и вежби да ви помине тремата пред големото финале. Господине, кажемо до 9 часова, значи од 21 час почиње оно главно, почиње такмичарски дел, почиње директен пренос. Још едном позивамо наравно луѓе да дојду овде у овај диван спортски центар Борис Трајковски и још едном ќе да поновим велики обрачун Србије, Босне и Македонија. Ко ќе да добие титулу, ко ќе да добие стан, ко ќе да добие ону дивну стату велику, то ќемо видети вечерас, зависи исклучиво од гласача. Пренос е за цел свет, сви нас гледају. Момци, срећно, па видет ќемо. Јас само да најавам дека од 20 часот на Канал 5 ќе почне специјална програма во живо токму од спортскиот центар Борис Трајковски. Ние преска на аеродром ги пречекавме и преостанатите членови на жирито. Ту су сви су стигли. Ту е Брена, ту е Кеба, Шабан, остали Ана, Снежана и тако далје. Према томе биће заиста лудница вечерас. Голема лудница. Ке биде да погледнеме и да се подсетиме што изјавија кога допатуваа тука во Скопје. Ja se iskreno nadam da će večeras da bude zaista fantastično u hali Boris Trajkovski. Ne mogu da kažem ko su naravno moji favoriti, ali ono što je najvažnije to je da nas večeras publika podrži, da dođu u što većem broju naravno u halu. Naravno oni koji nas budu gledali preko televizije da obavezno glasaju za svoje favorite. Ja sam to rekao Saši Popoviću da je komotno mogao da napravi to i na stadionu. Bio bi prepun stadion. Tako da je to sigurno nešto što zaslužuje makedonska publika, a mislim da bi došlo iz svih krajeva Makedonije to da vidi, da čuje, da podrži svog ovog takmičara. Tako da, eto, sad Saša je našao neko rešenje, pravo. Mislim da je u pravu, da ne bi mnogo se to kako bih rekao, nekako bila velika, prevelika gužva. Ovo je ipak nešto malo normalnije gde će moći da funkcioniše sve ono što se zamislilo i što će se verovatno ostvariti večeras. Ja mislim da je jedino ispravno i dobro da to uradi publika, da odabere prosto najboljeg i neka bude to izbor publike. Iz Makedonije večeras imamo dva takmičara, oba fenomenalna zaista, mada imamo iz Bosne, iz Srbije i tako. Onako nekako smo se poređali i okupili baš kod vas i to će biti mnogo lepo večeras. И тука ние ќе се одјавиме од пред спортскиот центар Борис Трајковски, бидејќи имавме само четворица кандидати, еве се и другите убавици и лепотани кои што ќе ги видите вечерва во оваа голема сала. Ви благодарам што бевте наши гости. Сега се подготвуваме за големото финале. Тоа останува. Лудница. Ви благодарам уште еднаш, ве поздравуваме од спортскиот центар Борис Трајковски. Се гледаме во 20 часот на Канал 5.